Многу бргу се врати. Се врати, се врати. Изнакупи? Веќе сум изнакупил. Леле. А? Многу си изнакупил, е. Скапо продаде или ефтино купи, а? И едното и другото. И едното и другото. Леле, леле. Скапо продадов, а ефтино купив. Знаеш шо? Кажи. Чув. Ајде. Таму еден трговец купува јајца и тоа ги плаќа поскапо. Па ми текна мене, си се растрчав низ пазарот, ги испокупив сите јајца. Аха, сите? Да, за 12 гроши. За 12? И него му ги продадов за 250 гроши. И знаеш? 250. Колку јајца купи тој? 1000 јајца. А, 1000. Што ќе му се? Во саламура ќе ги чува. Каква саламура? А? Ќе ги носел да ги продава во столнината, чујќи таму едно јајце било 1 грош. Значи, за 1000 јајца може да земе 1000 грошеј. А јас му собрав 1000 јајца за 250 грошеј. Е, од 12, 200. Да. Ние ќе се збогатиме, нека ги каиме. Е, сега знаеш ли што имам на ум? А? Сега ќе поидам низ селото и ќе ги соберам сите јајца. Ќе направам 1000 јајца. И пак ќе му ги даеш за 250 и ќе... А, не, сега сум ти решил друго да работам. Ќе си ги земам тие 1000 јајца и сам ќе си ги носам во столнината. Ќе правам трговија. А, не. Чорбаџија ќе се сторам, не, мори. Не, за нас таа работа ќе одиш дури таму. Не, ќе одам. Еднаш мора да одам и чорбаџија да се сторам. Е, и така е. Со седење не бива, еднаш треба човек да реши. Одам, леле, леле, ако зафатиш многу пари, па ние можеме после и некоја голема работа да си зафатиме и богати да се станиме, а? Како не? Хај, носи, врши. Затоа јас ја издумав оваа работа. Носи, така врши. И ќе сторам. И дојди да се договориме. Ајде, ќе дојдам да го врзам магарето само. Ај, ај. Ај. Леле, леле. Ете ти кога си има късмет. Е, леле. Ајде. Ајде, Боже поможи. Ајде. Ајде. Ај, со убаво, со среќа. Ајде. Сполајте. Слушај. Ај така, и ти куќата да вардиш. Немај гајле, немај. Аха, аха. Немај. 4 да ги отвориш очите. И да си немаш гајле. А, така. Немој ујдур ми така да слушам како васка. Леле, вака сега на поаѓање ќе се караме, не сакам вака. Ја, ако да малку мајтап да направам. А и да ги покриеш убаво јајцеве, си ги оставил вака. А, наравно, покриени се. Ајде сега со здравје, остани и варди ја куќата. Ти да внимаваш, папа. Јас ќе внимавам. Долги патишта се тоа, еј, да не... 4 ќе си отворам. 4 да си отвориш. Ај, така. Ај, ај. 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 Ај, со среќа, со здравје. Ајде. Добар ден, ага. Добар ден. Кај си кинисал? Далеку. Дури до столнината. Аха. Аха. И што бараш таму? На пазар ќе одам. А, на пазар. Ќе купуваш нешто, а? Не, не, ќе продавам. А, ќе продаваш. А што ќе продаваш? Јајца. Што? Јајца. Какви јајца, бе? Како какви? Од кокошка јајца. Кокошка. Аха. Па многу си понел. Е, многу понесов. Колку има? 1000. Машала, 1000 велиш, а? Знаеш ли бе ти, копук еден, дека треба да платиш баждарина? Знам, ага, како не знам. Еве, сега ќе платам. Ајде. А, си го знам јас редот и законот. 10 гроши беа. Аха. Колку рече? 10 гроши. Аха. Еве, ќе ти дам јас, еве, 10 гроши. Така? И еден чакмак. Чакмак. И чакмак. Абе, ти мислиш со 10 гроши и со еден чакмак да одиш во столнината? А? Еми. Абе, не може така, бе, да. Ема. Не. Мора да платиш 100 јајца. 100 јајца? 100 јајца да платиш. Е, па, ага, си го знам јас адетот и законот. 10 пари, кафе пара си, еве, и чакмак. Сус, бе! Ти го знаеш стариот закон, а новиот закон го немаш читано. За 1000 јајца треба да даеш 100 јајца, ако немаш 100 јајца, ќе даеш 100 гроша. 100 јајца ако дам, што ќе ми остане мене за продавање? Како бре што ќе ти остане? Малку ти се 900 јајца, слушај ваму. Или давај 100, или ќе ти ги искршам јајцата. Е, не дам. Како бре не даш? Не дам. Ќе си одам јас по редот и законот. Ќе си се вратам кај кадијата и ќе се ожалам кај него за оваа работа. Кај сакаш оди, само едно да знаеш. Оттука па мораш да поминеш. Ќе поминам? На друга страна нема да те пуштат. Знаеш ли или не знаеш? Знам, ама прво ќе одам кај кадијата. Оди кај сакаш. Ајде, сиктер. Ајде. Па ќе се видиме. Ајде. Ајде, бе. Чуч, бе! Чуч, бе, пуста! Чуч, бе! Чуч, бе! Каде? Каде? Таму. Не може таму. Како не може, кај кадијата? Не може кај кадијата. И па, сакам јас да се ожалам. Оти, лели, ако не ми е право, треба да се жалам на кадијата. А мене не ми е право. Што не гледаш, бе, човеку, не можеш горе кај кадијата. И како не можам? Па не можеш. Што носиш во кошницава? Во кошницава што носиш? Јајца. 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 Аха. Аха. За давање? Е, не ми се за давање, за продавање ми се. Па да беа за давање може, ама ако не се за давање, ајде врати се. Ама има и за давање. Има и за давање, а? Колку? Малку. Малку, малку. Колку? Малку. 20. Да ти се многу години, ефенди кадио. Кажи што имаш за кажување, оти имам многу работа. Кажи што имаш за... Е, добро, ефенди кадио. Е, па, еве што е работата. Мислам дека ти си тука за да ја дели правдата и да каже како што треба. Да го направи редот. За баждарџијата ми е. Јас понесов јајца во столнината да продам и сега како што е редот и законот си знам јас. 10 пари баждарина. Јас му дадов дури еден чакмак, тој нејќи. Сака 100 јајца баждарина да му дам. Е па, ефенди кадио, ти го знаеш редот и мислам да го сториш редот. Е, јас ќе го сторам редот, ама и ти, ако го сториш тоа. Ако го сториш. Го знаеш? Досега не го знаев. Ама ете, од сега почнувам да го учам. Е, аферим, аферим. Е, па така, она што е за продавање, да стане за давање. Нели така? Е, па, колку јајца да ти... Колку јајца? Аха. 50 јајца. 50. 50 јајца. 50. Е, па добро. Не, се ќе давам 50 јајца, ама ти, ако сакаш да ми напишеш едно пусулче до баждарџијата, да му давам само 10 пари и ништо повеќе, како што е редот и законот. Ќе ми го направиш тоа? Добро де. Јас ќе му напишам пусулче. Да. Добро. Ти. Се врати, а? Се врати. Пак дојде. Е, давај сега, мамо, ај. Ќе ти дам сега. На, читај. Шо ми даваш, бе, копук еден, а? Пусул од кадијата. Што треба да ти дам, ти пишува внатре. Јарно, овде пишува дека треба да дадеш 30 јајца. Колку? 30 јајца. 30 јајца? 30 јајца? Да, да. Аху. Галиба, јас треба уште многу да учам. Уште многу. И затоа сега има да дадеш 100 јајца. Чекај, бе, нели пишува 30? Мора има да дадеш 100 јајца. Ако не ти чини, оди жали се пак кај кадијата. А ако не ти чини кај него, оди жали се кај војводата. Разбра? Море, хајде. Колку повисоко се жалам, се поскапо ме чини. Така е. Слушај, ќе ти дам 100 јајца. Ќе остане и за мене нешто. А? Ајде. Ај. Давај. Почна да учиш. Само да ти кажам право, имаш уште од школа. Ајде, наполни. Стварно што не ја разбираш оваа работа. Си молчиш само и си го гледаш кејфот. А ме прашуваш и мене. Што маки и што неправиње видов. Човек требало само да излезе од дома и да ја види целата неправдина во царштината. Од барждарџи и кади. Кој знае, кој може да ми помогне? Тука, пред оваа порта, овој е најголемиот големец. Белки тој ќе ми помогне. Само, како ќе влезам? Море, да почнам јас да се дерам и да лелекам од овие неправиње, па ќе ме чујат и ќе ме пуштат. Оф, море, мајко! Што неправдина ме снајде! Ој! Ој, луѓе! Неправдина ме снајде! Голема! Суд, бре! Суд, бре! Суд, бре! Суд, бре! Суд, бре! Шо, бе? Суд! Ама, суд! Ама ти се молам, ефенди! Нема што да ми се молиш. Кој си, бре, ти тука да се дереш и да викаш, да го нарушуваш мирот на Садриазмот? Против царските луѓе будалаштини да зборуваш, а? Ама сакам да му се ожалам на Садриазмот за неправињето што ми го направија царските. Сус на тебе ти велам, бре. Ти ќе му го нарушуваш мирот, нели? Шо? Ама, ефенди, ама само да му кажам да... А, бре, коските ќе ти искршам, та не можеш да бегаш кога ќе те тепам, разбираш? Ама, абе, брадата ќе ти искршам, бре! Само да се ожалам. Сус! Сус! Ќе те пратам Тарсана да сучиш гемиџиски ортоми за цел живот. Е, само тоа не, ефенди, ама ти се, еве, на колене. Сус, бре! Абе, сус, бре, сус, бре! Сус, сус, сус! А, сус, сус! Сите! Уште си тука. Уште си тука. Сус! Туц! Муц! Сус! Сиктер! Сиктер! Ах, Боже, што неправиње ќе беше ова, бе? И од кади, и од вали, и од баждарџи, и од садриазми. Што царштина ќе беше ова, бе? Кој јал, јал, кој не јал, три и пол пак, кој платил, платил, кој не платил, пак три и пол. Ај, а нас, бе. Отвори, мајко! Што неправдина ме снајде! Ој! Еј, луѓе! Неправдина ме снајде! Што е ова викање? Не слушаш? Слушам, ама не знам што ќе е, како да се жали некој. Отвори, мајко! Ако се жали, нека се жали дома, кај жена му, не овде. Мене да не ме остава да дремам. Можеби си има мака човекот, па дошол до тебе. А и за тоа си има ред. А не сега, кога ми се дреме. Стража! Повели, честити садриазме. Абре, шо е тоа дерење таму? А? Што се дере некој? Што е тоа? А, една будалетика. Сирома, па будала, знаеш. Викнал, вика на сет глас. Му велам, немој да му го реметиш мирот на садриазмот, а тој будалетинка се заинатил како добиток, не разбира. Не разбира? Арно де, оди удри му еден ќоте. Ама веднаш. Веднаш, честити садриазме. Може му беше голема маката. Е, може маката голема да му била, ама и мене дремката ми е голема. Ај ти престани да зборуваш. Што царштина ќе беше? Да немаш на кого поплак да му врлиш, да се ожалиш. Ни на кадија, ни на... Пушти! Е, сега реков да те нема. Леле, леле, како ќе те тепам. Леле, како ќе те тепам. Леле, како ќе те тепам. Останав и без пари и без јајца. Јајцата ми ги собраа Баждарџи, Мито, Баждарџи, Мито, Баждарџи, Мито. Шо царштина ќе беше ова? Нема кај да се завртиш, а да не даш ели рушвет, ели баждар. Ај, ај, овој стражарот ба, кај садријазмот. Ко почна, ко ме подбра, кај со клоци, та и со шлаканици се поврат ми чинеше. Што да правам јас сега? Добар ден. Добар ден, чекај, чекај, чекај. Чекај. Ево. Кај си тргнал? Абе, овде на гробишта ме пратија, ми умре вујкото, па... Абе, ама не може така. Зошто? Е, треба да платиш. Што да платам? Баждар да платиш, што да платиш? Баждар да платам? Баждар, ами што? Па се ми е платено, платено ми е место, сандакот. Е, платено ти, ама баждар немаш платено. Дај еден грош. Баждар. Баждар, баждар. Па до сега не било така. А не било, ама од сега ќе биде така. Тоа е нов закон. Јас сум поставен пред два дена за баждарџија тука. Дај еден грош и после врши си работа. Нов закон? Дај да го видам тој закон. Е, сега, законот сега не ми е тука. Дојди утре, ќе го донесам, ќе го видиш. И ќе го прочиташ. И? И така, ќе ми даеш сега еден грош. Еден грош. А? Грош еден, само еден. Немам грош. Како бе немаш грош? Дали ти е скапо? Скапо ми е. И од кај ти е скапо еден грош? Ми скапо ми е еден. Во град колку? Во град не се плаќа еден грош. Не се плаќа еден грош, ама 100 јајца се плаќа. 100 јајца? 100 јајца, мене ми земаа 100 јајца за да влезам. Ако немаш еден грош, дај 100 јајца. Немам јајца, ќе ти дадам грош. Ајде, ајде, дај ми го тој грош. Еве ти грош. Ама да знаеш, многу ви е скапо и не ви... Ајде, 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 не прави многу муабет. Ајде, ој, бркај работа. Тука бил мадемот. Да сакаш и закон? Е, сега ќе ти начкрапам еден закон, што ни ти ќе можеш да го прочиташ, ниту јас ќе знам што пишува. Само шкрабаници и штракутаници ќе направам. Да не може да го прочита ни царо, ни садријазмот. Оти сите закони што мене ми ги потурија под нос, беа само шкрабаници. А кој сака, нека дојди, нека го чита и нека го разбери. Овој е царски ферман за баждарина на гробишта. Кога ми е таква царштината, зошто да не го направам јас? Почекај малку, ефенди стражаре, каде? А? Каде? На гробишта. Како на гробишта? Овие не се ваши? Е, како, нели, нашите се до вашите, нели, низ вашите се оди до нашите? Да, бе, да се оди, ама треба прво да платиш баждар. Што да платам? Баждарина. Од кога тоа? Е, па од кога излезе законот. Каков закон, бре? Царски ферман. Ха. Баждарина на гробиште да се плаќа. Ајде. Аха. Е, од кога тоа? Е, тазе, ако сакаш да ти го дам да го прочиташ. Ево. На, читај го. Ај, прочитај го ти, бе. Е, па не се чита ова, тешко е, царски ферман е ова. Слушај ваму, јас имам работа, умре жена му на садријазмо, треба да ја закопаме, разбираш? Е, па не можам јас со тебе сега се расправам тука. Чекај, бе, чекај, бе. Па ако умрела жена му на садријазмо, треба тој прв да си плати баждар. Оти големците, ако не го чуваат законот, како ќе го чува рајата? Ајде, ајде, грош баждарина, бе. Дај. Чекај, бе, полека, бе, полека, бе, полека. Полека, бе. Е, ајде, ајде. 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 Ајде, ајде. Абе. Што? А? Аха. Да не сум те видел јас негде порано, а? Не. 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 О, не си ме. Не. Не си ме видел, ама јас сум те видел и сум те запаметил. Сѐ е готово, честити садријазмо. Отидов на гробишта и сѐ заврши. Арно. Ај, оди си сега. Слободен си. Може нешто да те прашам, честити садријазмо? Ај, кажи. Многу чудно ми падна оти на гробишта требало да се плаќа баждарина. Досега такво нешто немало. Кога му реков на баждарџијата, тој извади еден ферман и ми го покажа. Вели од царот бил. Баждарина? Арно, баждарина, ама баждарина за на гробишта, па, Бога ми, ја, дај ми го тоа тефтеро со фермани да видам јас шо вери во него. Чекај, вака наопаку си ми го дал. И да, што, еве ги наредби. Еве го наредби. Нема. А? Нема баждарина за на гробиште. Види вака. Ти појди, викни го тој што зема баждарина на гробишта, нека оди кај царо. А јас ќе појдам кај царо и ќе го опитаме дали тој има дадено таква наредба да се плаќат баждарина за на гробишта. Јас мислам дека царот таква наредба нема дадено. Разбра? Оди сега. Ај. Баждарина. Таков ферман немам дадено на никого. Знаев, знаев, честити цару, дека се работи за некој измамник. А еве го. Влези, бре, ваму. А, бујрум, бујрум. Абе, чорбаџи, ти ли си тој што земаш баждарина на гробишта по еден грош за влегување, а? Јас сум, честити царе. Ами, од кај си зел изин да бидеш баждарџија, бре? Еми, кога можам и без изин, зошто да го земам? Еве, јас толкува години како работам на гробиштата како баждарџија, уште никој не дошол да ме праша имам ли изин или немам. Само едно да ти кажам, честити царе. Јас како си запишав сам во законот, Како си го начкрабав, така и работам. Запишав, еден грош ќе земам и по еден земам до денеска. А не како твоите баждарџии, им пишува еден, тие зема 2 гроша, им пишува два, тие зема 20, 30, 100 гроша. Го одраа светот, честити царе. Е, од каде ти тебе толку ум, бре, да го правиш тоа? Тоа сакам да ми го кажеш. Е, ќе ти кажам од кај ми дојде таа мисла. Јас сум ти, честити царе, еден сиромав човек. И од вилаетот мој, кога тргнав заваму, носев со мене 1000 јајца да ги продавам во царштината, тука, во столнината. Чунки кај нас јајцата се многу ефтини, а тука скапи. И си мислев, чорбаџија ќе се сторам. Арно ама, овој баждарџија, место 10 пари, 100 јајца, другиот 50, третиот 100, четвртиот 150, останав без ни едно јајце. Ете и садриазмот, отидов кај него да се жалам, ниту ме слушна, ниту ме прими да ми ја чуе молбата и жалбата, туку ко ме подбра со шлаканици по врат и со клоци по задното дебело месо, ме избркаа, честити царе. И ко си отидов сам, си се замислив, што ќе правам јас сега без јајца? Немам од никаде ни грош. Си велам, што да правам? И сега, честити царе, си се мислев, мислев, велам, тука, во оваа наша царштина, баждарџии, кадии ќе те одерат до кожа. Живеачка нема. И си се сетив сам, си реков, па кога нема ред во оваа наша царштина, што не си се сторам јас еден баждарџија? Се умев, се думав, кај да се сторам баждарџија? И ми текна дека не земаат баждарина само на гробиштата. Па решив таму да се сторам баждарџија. И ете, толкуа години работам како баждарџија, честити царе. Ако мислиш оти треба да ме судиш, суди ме. Ако мислиш оти треба да ми простиш, прости ми. Е, садриазме, вистина ли е? Вистина не си сакал да му ја чуеш молбата? Да, не знам како да кажам, многу ми се спиеше, честити цару. Многу ми се спиеше и члезет не видов, а тој туку ми се дереше долу под прозорецот и затоа не му ја слушнав молбата. Шуш? Вака јас мислам. Оти ти, човече, немаш никаков кабает. Да си одиш слободно по патот и да си ја вршиш работата. Фала ти што ми ги отвори очите. Ќе морам да тргнам по царштинава да видам како судат кадиите и како зимаат баждар баждарџиите. Ај се оздрави. Со здравје, честити царе. Не чини, бре, не чини, садриазме, не чини. Ама, за тие... Сус, народ е тоа. Народ, а не добици. Сус! Додека си жив, треба да учиш. Јас сум. Кој си ти? Ова ли е куќата на оној шо отиде да продава јајца во столнината? Е, овде, овде. Овде е неговата куќа, ама тој не е дома. Не е, нели, отиде од тогаш кога отиде во столнината и не се врати. Не знаеме ни дали е жив, ни дали е здрав. Ете, не му било речено со трговија да се збогати, ете, тоа ти е. Не, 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 ама мене не ми треба тој. Ти ми требаш. Што јас? Зошто јас? Што сум изгрешила јас на царштината, та мене стражари и војски да ме бараат? Зошто јас? Ама, види, Царот ме прати да ти донесам еден абер за казна, чунки многу сум му згрешил на човекот, вели. Е, еве, повели. Чекај, чекај. Ферман. Да не умрел, не дај Боже. Кој да умре? Тој? Па маж ми. Како да умре толкав човек? А, не. Арен је? Арен је, здрав, жив. И ова за мене, ферманов, За тебе, еве, да прочиташ и да видиш што ти кажува. Не, не. А, не ми се гледа. Ке сакаш да ми го прочиташ? Е? Не ми се гледа арно. И мене не ми се гледа арно, да ти кажам. И тебе не ти се гледа, гледам јас. А и шо да го читам кога знам шо треба да ти кажам? Кажи, кажи. Вели вака, да појдиш и ти во столнината, чунки тој таму станал голем богаташ, чорбаџија. Ја. Аха. Па сака и ти да појдиш таму и ти малку убаво да си поживееш со него. Сакаш да појдиш кај него? Еј, прашува дали сакам. Како не ке сум сакала овде да се мачам? Еде? Ке дојдам. Само да ме почекаш ти мене малку овде, бидува? Да отидам јас до даскалот наш, нему му се гледа. Да ми го исчита ова, па ке ме почекаш?